Една од поатрактивните фонтани во главниот град е фонтаната Jumping Jet, која се наоѓа на просторот меѓу фонтаната Воин на коњ и влезот кон Камениот мост. Оваа фонтана официјално беше пуштена во употреба во 2015 година и претставуваше вистинска атракција, особено за децата. Фонтаната има правоаголна форма, со димензии 20 на 10 метри и вкопано армирано бетонско корито. Површината врз армираното бетонско корито е изработена од светло-сиви гранитни плочи. На плочите од Jumping Jet фонтаната поставени се лед светилки со отвори за вградување млазник. Фонтаната ја сочинуваат 128 млазници и 128 светилки, но таа денеска е неупотреблива и на некои места е искршена. Со одлуката за отстранување на чување, одржување, заштита и користење на фонтани, донесена од страна на Советот на град Скопје на својата 14-та седница, која се одржа во јуни минатата година, надлежноста за одржувањето на фонтаните во централното градско подрачје се префрлени на јавното претпријатие Водовод и канализација. Со цел да дознаеме во каква состојба е фонтаната и за одговор се обративме во јавното претпријатие Водовод и канализација. Оттаму ни рекоа дека процедурата за преземање на надлежностите е во тек. По завршување на правните работи ќе биде распишан тендер, по што екипите ќе почнат со санирање на оштетените делови на фонтаната и со мало задоцнување, во текот на летото, атрактивната фонтана повторно ќе проработи.